Додека македонската влада останува воздржана, грчката бара трпение. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, но и грчките медиуми објавуваат конкретни точки од планот за решавање на спорот со името. Според планот што го објавиа грчките медиуми, но и поранишниот министер за надворешни работи и актуелен пратеник на ВМРО-ДПМНЕ Антонио Милошовски, доколку двајцата премиери постигнат договор, истиот ќе го потпишат на почетокот на месецов во Преспа. Договорот ќе треба да помине во собранието зашто ќе биде потребно мнозинство од 61 пратеник. Ако договорот помине во собранието, Грција ќе испрати писмо до НАТО за да одобри прием на Македонија во НАТО и писмо до Унијата за поддршка за почеток на преговорите. На 28 јуни Заев ќе биде поканет на самитот на Европската унија официјално да го прими датумот за почеток на пристапни преговори. На 11 односно 12 јули Скопје ќе ја прифати официјалната покана за НАТО. Според планот референдум за името би се одржал во октомври, со кој Заев ќе треба да покаже дека мнозинството граѓани ја прифаќаат рамката за промена на името. Договорот за промена на името ќе дојде за гласање пред грчкиот парламент, пошто ќе почне процесот на ратификација во другите земји членки на НАТО. Целиот процес завршува кога на крај Обединетите нации, Европската унија и НАТО ќе го признаат новото име. Македонското министерство за надворешни работи засега нема никаква реакција за објавениот план.